Денес се одбележува Меѓународниот ден на Ромите, 8 април. Во пресрет на овој ден, синоќа во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово се одржа концерт на Културно-уметничкото друштво „Пралипе“ од Тетово. Пред многобројната публика тие се претставија со народни ора и песни. Денеска продолжува прославувањето на Светскиот ден на Ромите, 8 април, со тоа што денеска малку посвечено ќе го одбележиме празникот. Културното уметничко друштво КУД „Пралипе“ ќе ни приреди игра и ора со ромски традиционални песни и игри, со тоа што истиот настан е поддржан од самата општина Тетово и ние како Асоцијација за демократски развој на Ромите „Сонце“ од Тетово го поддржавме процесот во кој што се одвиваше. Ромско културно уметничко друштво „Пралипе“ од Тетово. Друштвото постои од 60-та година. Сега мало имаше престанок, после јас сам го отворил, после 15 години толку, и ден денеска работимо, значи, супер. Членови имамо сега доста, и деца. Концертот ќе е онади скоро сат и пол треба да биде. Сат и пол. Имамо богата програма и тоа сат и пол ќе биде, после тие иде на коктел. Активностите по повод Меѓународниот ден на Ромите се поддржани од општина Тетово. Ние сакаме преку заеднички проекти и во соработка со ромските организации да ја подигнеме самопочитувањето и почитувањето кон оваа заедница. Во нашите школи, и тука гледам директори од основните училишта, заедно да работиме во однос на наоѓање на проекти за поддршка на учениците Роми и посакувам студентите Роми да бидат успешни како и сите други студенти, затоа што ништо помалку немаат од другите луѓе. На 8 април во 1971 година во Лондон почна првиот конгрес на Ромите, кој траеше до 11 април. По тој повод Организацијата на Обединетите нации го прогласи 8 април за Светски ден на Ромите. Секоја година во голем број европски земји се организираат безброј свечености и конференции, чија цел е да се привлече вниманието врз проблемите на овој народ.